како една од приоритетните задачи во предизборната програма на Општина Кривогаштиња, односно мојата предизборна програма, акцент ставен беше меѓу другите активности на патната инфраструктура. Со задоволство можам да кажам дека после 40 години, можда и повеќе, че во октомври веќе ќе почне изградбата на патниот правец Кривогаштани-Водјани, што лично го најави премиерот на Република Македонија. Тоа е инвестиција од владата на Република Македонија, се работи за патен правец долг 9,5 километри, каде што најмалата широчина на коловозот ќе изнесува 6,5 метра, а најголемата 11 метра, што значи дека ќе биде изграден по сите светски стандарди со комплетно поставена хоризонтална и вертикална сигнализација. Истовремено, во септември месец очекуваме да почне изградбата на три локални патни правци, односно три локални патишта во три населени места. Тоа е инвестиција вредна 200.000 евра, а парите се обезбедени од локалната самоуправа на Општина Кривогаштани преку Светската банка. Исто така, моментално се изготвуваат и неколку проекти за неколку населени места, тоа се населените места Боротино, Врбјани и Пашиноровци, каде што ќе почне санирање, односно асфалтирање на улици наредната година, согласно донесувањето на урбанистичките планови за кои што сметаме дека ќе бидат донесени до крајот на оваа година. Бидејќи, донесувањето на тие урбанистички планови е предуслов за донесување на одобрение за градба на било каков вид на објекти од статичен карактер. Значи, во овој случај, патните правци, односно локалните патишта во овие три населени места ќе бидат реализирани наредната година. Со несмален интензитет ќе работиме и на санирање на веќе постоечките локални патишта, бидејќи постојат одредени проблеми кои што со текот на времето се настанале, меѓутоа нема да ги запоставиме ниту едно населено место во целата општина во однос на патната инфраструктура. Да напоменам уште еднаш дека најголем бенефит, круцијален проект ќе биде асфалтирањето, односно комплетното реновирање на патниот правец Кривогаштани-Водјани. Само да напоменам дека во досегашниот период во делот на патната инфраструктура Општина Кривогаштани веќе има инвестирано 15.500 метри квадратни, или тоа се некаде 5 километри асфалтирани улици, чија што вредност е некаде над 1 милион евра. Во делот на образованието, Општина Кривогаштани, значи, како реализирани проекти, ги има 380.000 евра, веќе инвестиции во образованието, тоа се инвестиции преку добиени преку владата на Република Македонија, преку странски фондации, пред се УСАИД, Швајцарската агенција за развој, Европската команда на НАТО и дел од локалната самоуправа. Во дело на здравството, значи, имаме инвестирано над 80.000 евра, тоа се инвестиции од Министерството за здравство, каде што имаме комплетно реновирање на амбуланта во Кривогаштани, која што беше во една стварно руинирана состојба, имаме изградено комплет нов објект на итна медицинска помош, каде што останува уште поставувањето на инвентарот во самата брза помош и вработувањата кои што треба да се случат во најскоро време. Заборавив и факт во делот на образованието, ќе ја напоменам и градинката, каде што инвестицијата само од Општина Кривогаштани беше 70.000 евра, вклучително градежните активности и уредувањето на дворното место во самата градинка. Дел имаме помош од Американска невладина организација, која што инвестираше во делот на играчките во самиот двор, а останатото е сето инвестиција од самата Општина. Моментално се изработува проектот за отворање на Центар за ран детски развој во населеното место Бршани, кој што ќе опфаќа деца до предшколска возраст, првично ќе бидат со полудневен престој, а комплетната инвестиција ќе биде 50% од Општина Кривогаштани, 50% од Министерството за труд и социјална политика. Со оглед гледајќи ја визијата за развој на Општина Кривогаштани, јас Општина Кривогаштани ја гледам како Општина развиена после 10 години и во склоп на таа визија, значи, бараме проекти, договараме. Голем дел во креирањето на проектите и буџетот учествуваат и самите граѓани преку разни форуми, преку разни групи, преку местните заедници, и мислам дека во голем дел населението ќе ги осети благодетите со поминувањето на мандатот, односно завршувањето на мојот мандат, што самите ќе дадат оценка дали Тони Затковски бил успешен или неуспешен градоначалник. Уште со поголем интензитет
че работам на овие две години што ми преостана од мандатот.